Еден архитект, еден инженер по градежништво и две медицински сестри се вработени на половина работно време преку проект на Програмата за развој на Обединетите нации UNDP во соработка со Министерството за труд и социјална политика, насловен како општинска корисна работа. Првите во време трајање од 6 месеци ќе работат во секторот за урбанизам во општина Брвеница, а медицинските сестри ќе се грижат за стари изнемоштени лица во село Брвеница и Долно Седларце. Целта на овој проект е и општини да добиваат некоја помош, а и лицата кои подолго време бараат работа и кои не се во состојба да наоѓат работа и тие да се вработат во период од 6 месеци. Ние, општина Брвеница, конкурира со два проекта. Едно и вработи двајца работници во секторот за урбанизам, каде се има поеќе работа, волумот на работа сега со легализацијата, и две женски со средно медицинско училиште кои ќе се грижат за стари изнемогли лица во населените места Брвеница и Долно Седларце. Значи, проектот е почнат од 1.6. и ќе трае до 30.11.2014 година. Тие ќе добиват околу по 6.000 денари на домес за 4 сатна работно време, значи пола работно време, и целта е да овие проекти да се промовират и во иднина да се прошират. Овие проекти почнале минатата година и беа опфатени 14 општини во цела Македонија, од Полошкиот регион, значи бившите кои гравитираат во општина Тетово, само општина Брвеница го добила овие проекти, значи општинска корисна работа, и веќе тоа тече. Ние ќе се обидуваме за идната година, може би ќе има некој друг проект и пак да бидеме присатни. Целта ни беше не да овие луѓе да се научат да се скрши мразот во руралните општини, дека овој вид на привремено ангажирани лица да биде и понатаму да продолжува. Ние во соработка со Општински центар за вработување, со нив соработувавме и со објавениот конкурс, и се пријавија 4 лица, две медицински сестри кои ќе се грижат за стари изнемогли лица, и две во секторот за урбанизам. Тие беа мора да се инженери по градежништво или архитекти. Проектот Општинска корисна работа се спроведува во 30 општини во Македонија.